Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 229 мерки. Меѓу кои за непочитување на брзина на движење 44, 17 санкции за возење без возачка дозвола, 12 за користење мобилен телефон. Изречени се пет санкции за минување на затворен сигнал или црвено светло, шест за возач почетник, седум санкции за некористење сигурносен појас и 53 санкции за непрописно паркирање. Засилените сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови. МВР на територијата ширум земјава во изминатите 24 часа казни 394 лица за неносење маска. Оттаму апелираат до граѓаните почитување на мерките за заштита од коронавирусот, но и почитување на сообраќајните правила и прописи со една цел зголемување на безбедноста во сообраќајот.